Трагичниот случај на семејно насилство кој резултираше со смрт на мајка и дете отвори сериозни прашања за институционалните пропусти. Се бара одговорност, но и поголема заштита на жртвите од страна на надлежните, како и спроведување на законските регулативи. По трагичниот настан која потресе македонската јавност, министерот за внатрешни работи Панче Тошковски денеска организираше тркалезна маса за обезбедување поддршка и заштита на жените жртви на семејно насилство. На трибината беа вклучени судии, обвинители, заменици министри и представници од невладиниот сектор. Се дискутираше како да се подобри ситуацијата во државава, бидејќи веќе од почетокот на годината имаме 4 фемициди, а Македонија е на 3-то место во Европа по број на фемициди. Министерот Тошковски рече дека повлекувањето на изјавите од жртвите е еден од најголемите проблеми во случаите на семејно насилство. Според него, тоа било случај во последната трагедија. Жртвата, иако пријавувала повеќе пати, сепак после некое време ги повлекувала пријавите. Бројка не би можел да ви кажам, но тоа не е една сигурно, повеќе има. Со тоа што, нажалост, во сите оние случаеви кога жртвата побарала помош од Министерството за внатрешни работи, по укажување на интервенција од страна на Министерството за внатрешни работи, секогаш истата ја повлекувала изјавата. И тоа е еден од најголемите проблеми кои што ги имаме. И не можеме да во никој случај ја окривиме жртвата зошто ја повлекла изјавата која што ја дала. Меѓутоа мораме да најдеме поефикасен институционален одговор на ваквите случувања. Професорката на Факултетот за безбедност Стојанка Мирчева во своето денешно обраќање посочи дека заштитата на жртвата почнува од полицијата. Според неа, отстранувањето на насилникот од домот и издавање на забрана за приближување на жртвата треба да биде дел од полициското овластување. 15 години полиција се спротивставува итната мерка, изрекувањето на итната мерка, која што се состои од отстранување на насилникот од домот и забрана за приближување кон домот и кон жртвата и членовите на нејзиното семејство, да ги изрекува како полициско овластување. И во други неколку ситуации јавно сум говорела за повеќе од 36 часа се потребни додека предлогот на полиција стигне до граѓанскиот суд, таму кај што има дежурен судија, за судот повратно да ја изрече мерката, во тие 36 часа, не знам колку пати, пресметајте сами, може насилникот да ја убие жртвата. Според последните податоци на Министерството за социјална политика, демографија и млади, во текот на 2025 година имало 1754 жртви на семејно насилство, од нив 1269 се жени, а 257 мажи.